Маститис или заболување на млечните жлезди е честа болест како кај крупната и ситната стока, така и кај домашните миленици. Која е причината за ова заболување? Причина за ова заболување е од бактериска инфекција, но честопати како резултат на доаѓање на поголеми количини на млеко, доаѓа и до запушување на самиот канал. Значи, заболувањето се карактеризира со висока температура, животното, значи, одбива да јаде. Како се лекува маститисот? Се карактеризира со антибиотска терапија, односно често пати се употребуваат антибиотици, аналгетици и кортикостероиди и се стават инектори кои што се со антибиотска терапија, најчесто пеницилински препарати во самото виме. Ветеринарните совети за тоа како да се постапи при појава на маститисот е следнава. Најдобро е кога ќе има животни во периодот на лактација, значи убаво да се измолзуваат, односно да не се остава млеко внатре во вимето, бидејќи оставањето на самото млеко е прва причина за појава на мастит. Маститисот не е кобна болест, но во ретки случаи, ако изостане лекарската терапија, може да се појават компликации што може да иницираат кобен исход по заболената стока.